Изминатиот викенд во село Блатец беше осветен манастирот Рождество на Пресвета Богородица. Посетен од страна на голем број верници и голем народен собор, чинот на осветување го изврши митрополитот Брегалнички, господин Иларион. Денеска е голем и радосен ден за целата Света Православна Црква, за нашата помесна Македонска Православна Црква, но исто така и за ова село Блатец, бидејќи денеска двојно се радуваме, го прославуваме Христовото воскресение, ја прославуваме Светата маченица Марина, а воедно и прославуваме и торжествуваме околу осветувањето на храмот кој што е посветен на Мајката Божја, односно на нејзиното рождество. Овој храм е изграден од мештаните со многу радост, со многу љубов и, како што реков, дај Боже овој храм да постане место во кое што сите луѓе ќе доаѓаат тука, ќе му се молат на воскреснатиот и милостивиот и човеколюбив Бог, примајќи неговата милост, благослов и благодат, а воедно и сите ние да постанеме жив храм, како што вели апостолот Павле, за да може самиот Бог да живее во нас, а пак апостолот Павле вели: „Не живеам повеќе јас, туку Христос во мене.“ Нека е честит и благословен денот на сите оние што градеа, што даруваа и помагаа. Господ Бог нека им подари душевно и телесно здравје, нека им подари мир и благосостојба и сѐ она што им е потребно за радост и живот овде во земната црква и за вечно Царство Небесно. Нека е честито и благословено. Манастирот започнал да се гради далечната 1977 година и денеска со голема желба на верниците и со селаните успеа да се изгради и конечно истиот да биде осветен. Манастирот е место посетувано од страна на голем број верници од сите краеви на државата, а за него сведочат и жителите на Блатец со разни приказни за ова свето место. На чинот на осветување присуствуваше и градоначалникот Миле Петков, кој исто така дава поддршка за изградбата и осветувањето на овој манастир. Еве, денес на големиот православен христијански празник Огнена Марија присуствувавме на осветувањето на манастирот Света Пресвета Богородица. Еве, на овој убав празник има, сами гледате, доста народ соберено.